Организаторите се луѓе блиски до власт. Тие, освен што манипулираат со сиромаштијата, вршат директен атак врз дуќанџиите, кои ги почитуваат законите, имаат вработени и фискални апарати, плаќаат даноци и придонеси и придонесуваат за полнењето на државните и општинските буџети. Наспроти нив, организаторите на викенд пазарите ангажираат работна сила на црно, за луѓето не плаќаат придонеси, продаваат стока со сомнително потекло, немаат фискални апарати и не плаќаат ниту денар на државата и општината. Денеска, јавно ја повикуваме власта да каже кој е организаторот на овој импровизиран пазар во Нова Битола, дали тоа е правно или физичко лице. Кој дал одобрение за локацијата, колку и на кого се платени средствата за наем на просторот. Со чија дозвола од врвот на власта е дозволено работењето и заработувањето на црно. А молкот на градоначалникот Талески кажува многу.